Кој е вашето мислење за програмата Гаранција на Окта? Програмата Гаранција на Окта создава чувство на доверба и сигурност. Ме уверува дека го имам направено вистинскиот избор за тоа каде полнам гориво. Побарајте ја и вие жолтата контролна лента проверено, која ги гарантира количината и квалитетот на горивата на бензинските станици со брендот Окта, за да бидете сигурни за секој литар.